Индустријата и градежништвото се секторите кај кои Народната банка во својот најнов извештај регистрира најголем раст во кредитирањето. Забрзувањето на растот на кредитирање во првиот квартал од годинава споредено со истиот период лани бележи 0,6% поени и достигна 2,3%. Зголеменото кредитирање на компаниите според анализата на НБМ е резултат за преземените мерки на Централната банка за потикнување на кредитната изложеност кон одредени сектори, но и на кредитната линија што владата ја обезбеди од Европската инвестициска банка, одобрена строго за финансирање на бизнисот во земјава. Четвртата транша од 100 милиони евра ја најави премиерот Груевски. Се очекува 66 компании да ги повлечат првите 15,5 милиони евра од оваа транша за инвестициски проекти и обртни средства, со најатрактивна камата до 5,5% субвенционирана од државата. Оваа кредитна линија во изминатите години овозможи Македонија да биде една од државите која со најмалку загуби и најмалку штети ја помина европската држава, или беше една од 2 до 3 држави кои што најблаго ја поминаа кризата, иако таа не беше лесна. Сите ние ја почувствувавме на своја кожа, меѓутоа споредено со другите држави во Европа, падовите во економијата беа најмали, растовите во годините кога имаше раст беа меѓу најголемите и, кратко кажано, штетите беа најмали. За разлика од лани, кога растот во кредитирањето беше со акцент на домакинствата во првиот квартал од 2014-та, 2/3 од овој раст произлегува од растот на кредитната изложеност кон предпријатијата. Забавениот раст на кредитите кон домакинствата произлегува од забавениот раст на потрошувачките кредити и стамбените кредити. Кварталната стапка на раст на нефункционалните кредити бележи негативна вредност од 1,5%, што во целост произлегува од намалувањето на нефункционалните кредити на предпријатијата. Нефункционалните кредити на домакинствата и натаму се на исто ниво.